Добар ден, дечиња. Добар ден, мали мои сезнајковци. Еве не во уште едно наше дружење во нова детска градинка. И денеска за вас имаме интересни содржини, многу песни, игри и многу искрени одговори. Се наоѓаме во детската градинка Вангел Мајорот во Битола, а наши домаќини во оваа емисија се децата од групите Веселковци и Бумбари. Со нив поминавме на вистина интересен ден. Цртавме, боевме, учевме за геометриски форми и се уверивме дека ги знаат сите бои. Останете со нас ако сакате да дознаете за нашето дружење. Бумбарите од оваа детска градинка е мешана група со деца на возраст од 2 до 5 години. Со нив, како што реков, учевме и се забавувавме со боите и формите. Во продолжение за тоа како нашите сезнајковци се снаоѓаат кога е во прашање математиката. Шо е тоа? А, не знам. Правоаголник? Каква боја е? Жолта. Матео, што е ова, Матео? Круг. Каква боја е? Жолта. Кажи ми, Мија, што е ова? Триаголник. Ова? Квадрат? Квадрат. Каква боја? Сина. Колку страни има? Гледаш? Една, две, три, четири, така? Да. Да, а триаголникот кој е? Овој? Да. Тој има три страни, така? Кои се другите форми? Ова што е? Правоаголник. Тоа е правоаголник. Ова? Коцка. Квадрат. Која боја Марија ја сака најмногу? Розева. Розевата, а ова каква е? Црвена. Што е тоа? Квадрат. Сите. Ова? Круг. Ова? Квадрат. Ти си Бојан. Да. И Бојан, што е ова? Правоаголник. Каква боја има? Зелена. Зелена има? А ова што е? Триаголник. Квадрат. Кои други форми ги научивте вие во градинка? И триаголникот. Така, и ова што е? Круг. И круг. Браво. А математика сакаш? Да. Да? Да. Што научивте од математика? Бројки? Триаголник. Добро. Сега учиме триаголник ваков. Таков, добро. И друго? И коцка. И коцка. Браво. Јас вакво нацртав. Ти такво нацрта. И круг. И круг. И круг научивте. Гранките се златни лисја рони, дење, ноќе шумно, тој да не звони. Кај се верверичките, кај се ластовичките, кај се ивчаките, кај се што велите? Кај се верверичките, кај се ластовичките, кај се ивчаките, кај се што велите? Наши домаќини покрај бумбарите во оваа емисија се и малите веселковци. Со нив не зборувавме за боите, туку за малку посериозни прашања. Рециклирањето беше нашата тема на која работевме со нив. Дружењето го започнуваме со правење вазни од пластика и украсување на истите. Каква вазна е таа? Шарена. Шарена вазна. Какви бои има на неа? Црвени. Црвени, зелени, портокалеви и лилави. И жолта, така? Да. Браво. А од што е направена вазната? Од темперни. Од темперни? А ова од што е? Од шишиња? Да. Да. Браво. Сами ги правевте? Да. Да. Весна ги правеше? Весна ни го исече, а ние го боиме. Браво. Чекај да видиме тука што на... Леле. Ама ти си ги извалка рацете? Да. Дај да видам твојата вазна колку е убава. Какви бои ти, со какви ја избоја? Со црвена, со зелена и со жолта. Ние двете го боивме. Заедно? Да. Браво. И вие двајцата заедно? Да. Да. Кој боеше со жолта боја? Јас. А ти со каква? Со црвена и со жолта. Со црвена и со жолта. А вие две? Ние сами го шараме. Сами? А зошто ви е вазната, што ќе правиме сега со неа? Сега ќе туриме вода и ќе клаеме цвеќиња. Да. Сакате вие цвеќиња? Да. Овде имаме поинакви вазни. Со што ги правите вие вазните? Кој ќе ми кажи? Ти, Злато? Со што? Со кафеава. Со кафеава хартија ја лепате? Така, лепите вие? Да. И ти си готов? Ние лепиме црвена, портокалова, плава, сина и зелена. Ќе имате шарена вазна, така? А какви цвеќиња ќе ставиме во неа? Жолти. Жолти. Жолта, плаво и зелена. Жолта, плаво и црвена. И уште имаш да боиш, така? И после што ќе правиме со вазната? Цветина. Цвеќиња ќе си ставиме. А ти, сонце, до кај си? Ја направи, ама ти и точки стави долу, така? Да. Шарена е сега? Треба шарено. Треба шарено да биди, да. Каква ќе биди? Шарена. Убава? Да. И на кој ќе му ја однесеш ти твојата вазна? На мајка ми. На мајка ти, таа сака цвеќиња? Да. Да, а ти? Да. Браво. А вие? Вие не боите, така? Со што ги правите вазните? Со темперни. Со, не се овие темперни, ова е хартија. Светлива. Самолеплива? Ги лепите? Да. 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 А кој ви ги направи вака убави? Ние шаривме двајцата. Двајцата заедно? Да, имате многу убава вазна сега. Исто и вие двајцата сте? Да. А ти се срамиш, како се викаш, ќе ми кажеш? Никола. Никола? Да. Колку години има Никола? 5. 5 има Никола, браво. И ова е твојата вазна, така? Не, на Мичо. Ама заедно не ја правите? Ја правиме заедно. Заедно, значи заедничка, и твоја и твоја. Така? Со каква ќе ја налепиш ти твојата вазна, Злато? Со жолто? Да. Имаш многу убава вазна. А ти готов си? Не, уште ова. Уште тоа само ќе го ставиш? Да. И готово, заврши. Што е рециклирање? Да не се фрлаат ѓубрината, да се фрлаат во кантот за појадоци и да ги чуваме, и да ја чуваме планетата да биде чиста и себра. Не научи дека кај што треба да фрламе пластики, треба да фрламе пластично нешто. Кај што треба да фрламе лисија, треба лисија. Шишето, хартијата, играчките што се пластични и батериите. Од старо шише да се направи ново. Играчки од пластика, шишиња и батерии. Шишиња, пластични што се, и батерии, стакло и пластични играчки. Ќе се направат нови. Шишињата, стаклото, пластичните играчки, хартијата. Во специјалните канти. Специјална канта. Во контејнеро, ама не во обичен, туку во друг. Во зелен, во жолток. Зошто треба да рециклираме? Кога фрламе отпадоци, ѓубриња и целата планета се загадува. Да го фрламе во кантата, оти ја валкаме природата. Ќе ја уништиме целата природа. Оти да не ја загадуваме природата. Оти треба да ја зачуваме природата. Градинката Вангел Мајорот од Битола традиционално секоја година го прославува Денот на компирот. За таа цел има разни креативни работилници на кои децата заедно со своите родители подготвуваат јадења и фигури направени токму од компир. Овој ден градинката го одбележува и со приредба која што ја подготвуваат поголемите деца. А како беше оваа година, ќе дознаете во продолжение. Добре дојдовте, родители и останати гости, на овој убав ден на компирот посветен. Слушнете ги сега нашите песни, а потоа осладете се со компири пресни. Од кај дојде есента со својата кола? Прелета ли со неа преку 300 дола? Изврве ли патишта, прави ли криви, побара ли поткрепа на две-триста диви? Есента дојде во мојот град, донесе дождец и јавеше слад. Лисјата ги пожолте и им измени лика. Горите ги претворе во маглеста слика. Лисја лапни, ветре рони, дождец врни, тивко ѕвони. Молчи птица крај два бора, а по поле трактор ора. Бразди, бразди, песна пее, сејач нива семе сее. Области темно, дождец тиле, есенска песна тивко си пее, две најјадлеви, две најцвеќе, есента дојде и кај нас е веќе. Есента подна има чудна дарба, плодовите и зеленчукот со прекрасна боја ги фарба. Од мешањето на бојата на есента и нема рамен, прави зелена и жолта до црвена пламен. Колку сум радосен, а денес бабата прв ќе ме собере од градината, затоа што сум најубав и најздрав, имам и најмногу витамини. Ај, не се фали многу зеленчук еден, кога ќе те утрам кечап ќе те направам, види се каков си црвен во лицето. Бабата ќе те собере кога ќе ожене, ти си повеќе со вода отколку витамини. Уф, јас сакам со зеленчук, па ти да не си сладолед. Јас сум црвен сум, пошто сум зрел и втасан за јадење. Леле, колку е лута пиперката, не се карајте напразно. Јас сум крал на зеленчуците. Ги имам сите потребни витамини за растењето на децата. Каков сум вкусен, испечен во ревна. Децата само од тебе можат да се здебелат. Мене ме спремаат на секаков начин. Свежа, пржена, печена салата и туршија. Еј, јас сум туршија, можам да бидем и салата, а салатата е секогаш ин. Ти да моето оставаш веќе на виштата ги нервираш мајките. А и не познавам мајка која не се секла додека лупела компири. Добар ден, дами, да ви ја бакнам раката. Јас како и компирот растам под земја и многу сум вкусен. Свеж сум долго време од кога ќе ме искорнат, а вие одма се сушите и за ништо не вредите. Затоа ве молам да ме прогласите за крал на сите вас зеленчуците. Леле, значи какво време дојде, секој себе си нарекува зеленчук. Овошје јади, спанак и салати, од тебе вик волко магла ќе фати, посилен ќе биде лав, поцврст од камен ко бур прав. Овие црвени домати ги пробав веќе неколку пати, приказните за нив секако се точни, тие се навистина прекрасни, сочни. Пиперката е по моја мерка. Црвена или зелена, лута или блага, мене секоја од нив ми е многу драга. Компирот од почвата сила црпи, не знам темнината како трпи. Поземно растат компири големи и мали, само неговите цветови сонцето ги гали. Денеска на гранка лист играше со ветрот твист, играше и рок-н-рол, играше и ча-ча-ча, неуморно часа два, но побледе, снема здив, нема сили и од жал се откина и падна во кал. На дрвјата листопани без рути и мака, есента и прави се што и сака, и менува боја, ни шаки не коси, каде што ќе му текне, таму ги носи. Дувна есенски ветер, оттина листо жолт, оттинал и однел на пат далечен долт. Мечта една нашла, мечта лице зима, за зимска постела таа пештера своја саднела. Доцна есен стаса, паѓа лута слама, сече како нож, блеку небо матно, плива облак сив, нема златно сонце, дува ветар див. Сончко, сончко, златен сончко, ти на сите си ни мил. Кај си сега што те нема, кажи каде си се скрил? Есен дојде, Дете мило, облаци ме матни гонат, еве два-три дена заробен сум, солзи ронам. А до кога, мили сончко, не ќе свети твојот зрак? После колку време, кажи, ќе не грееш силно пак? Штом ќе пројде есен, зима и птиците од југ ќе дојдат, штом ќе бликнев горам смеам и пак весело ќе ве греам. Есен дојде, листот паѓа, ветрот луд застражува, каде ќе се зимува, секој се запрашува. На мечката ѝ се спие, во пештера ќе се крие. Верверичка, стара бука, растење ќе се чука. Покриен со трева мека, ежот пролет ќе чека. Вовчко, лиска, пасата ќе бегат од овцета. Папа шапа, тама стара, ќе шимува, не те пара. А пчелката, мил мој братко, в кашара ќе спие слатко. Пеперутка беа крива, в кората бова се скрива. Мравката пак во мравиот град не среќава ни студ ни глад. Дури мрежа и утистан, врапчо дече ќе го храни. Ете така рејдот носи, нека врне, нека вее, ако има срце и љубов, тоа ќе те топли и грее. Лешничина, оревчина, таа многу сава, по дрвијата скока без голема мака. Што ли е тоа? Верверичка. Животинце диво, со газувце сиво, кора дрво, делка, многу сака зилка. Што е тоа? Личи нове, нове не. Станува в зора, брз е и голем, рогови има на глава како гора. Што е тоа? Другар ни е најверен, прагот ни го чува, често се огласува и во ноќ тегува. Што е тоа? Куче. Транките од лебец кога не ги јадеш, на најгледна птица треба да ги дадеш. Па гранките тогаш во крошните збрани ќе станат веднаш птичји ресторани. Ластовички штркови, славејчиња мали, за договор братски на гранка се собрани, гнезденцата нивни празни ќе стојат, до нивното враќање денови ќе бројат. Во септември секое лозје свило лози вид, секоја лоза слатко грозје, гроздо грозја кит. Врапче мило грозје, зоба низ град и во село, добри луѓе, јас го пробав, грозјето е зрело. Жолта есен лисија рони, злато октомври стаса, роно поле слели, жолти платови краса, верверичко куќата храна, грее на песа, на ешко но. И зошто е целата природа сива? Ва. Три месеци. Есен ќе ни дојде. Три месеци сега, а дечината малечки попаметни стануваат. Три месеци есен ќе има, октомври, ноември, декември, пак ќе дојде зима. Јас сум мало детенце, во градинка одам, забавно другарче, заедно се родам. Ај, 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 јас сум дете, знај, во снегена лединка, расам во градинка, во снегена лединка, расам во градинка. Овде, драги дечиња, го завршуваме нашето дружење денеска. Ви ветувам нова забава, нови песни и нови интересни моменти наредната недела во 10 часот. До тогаш ве оставам и со нашите репризни изданија. Се гледаме за седум дена. Чао!